си на Ременски, државјанин единствено на Република Македонија. Борец за правата на работниците, антифашист по идеологија, безусловен патриот по дела, професор, родител. Јас како човек со визија за иднината на мојата Македонија, за граѓаните на Македонија, нашите, вашите, моите деца, не можам да бидам нем наблюдувач на пропаѓањето на вредностите за кои се борија и ги градеа генерациите пред нас и не ги оставија во аманет. Не можам да најдам оправдување за хроничната рамнодушност и апатијата на моите сограѓани, кои немаат мотив и порив да придонесат за подобра, известна, просперитетна европска иднина за своите деца и младата генерација. По паметни пред нас рекле дека нема неодговорни или помалку одговорни за состојбите во кои сме биле, во кои сме и во кои ќе бидеме. Треба да знаеме дека имаме одговорност со вина и одговорност без вина. Одговорноста на оние без вина е поголема, зашто тие, тоест ние, сме оние кои треба да кажеме доста е со рушењето на темелите на слободата, правдата, законитоста, солидарноста, достоинството, меѓуетничкиот соживот и мирот. Сите ние, како граѓани, без разлика на нашата политичка, етничка, верска и старосна разлика, имаме одговорност. Колку сме одговорни, колку можеме да направиме за собствената иднина, можеме да си одговориме овде и сега. Браво. Така, како подсетување на македонските полицајци, униформирани и неуниформирани, кои биле и се на столбот на заштитата на граѓаните и демократијата во државата. Сакам да го пренесам гласот на полицајците, гласот кој многу малку се слуша, бидејќи вашиот синдикат ги заложи вашите права и потреби и даде поддршка на буџетот, но на штета на вашите услови и средства за работа, на штета на вашите работнички и граѓански права. Знам дека не ви е лесно, но мора да издржите. Мора да издржите за вас, за нас, за државата, за вашите деца. Бидејќи сите ние, односно вие, очекувате дека треба да застанете на браникот на одбраната на демократијата. Вие сте од граѓаните и сте во служба на граѓаните. Сте се наоѓале и ќе се наоѓате на пред секакви искушенија, лични и професионални. Но во ниту еден момент не треба да заборавите дека му служите на народот без разлика кој ве раководи и кој ќе ве раководи. Во моменти на искушение и на судир помеѓу вашите професионални вредности, како полицајци и како граѓани, родители, подсетете се на заклетвата што ја дадовте пред да стапите на должност. Мојата основна должност како полицаец е да служам на Република Македонија, да ги почитувам уставот и законите, да ги бранам животот и имотот на граѓаните, да ги заштитувам невините од измама, слабите од заплашување и притисок, а миролюбивите од насилство и безредија. Како и да го почитувам законитото право за слобода, еднаквост и законитост. Без компромиси против злоделата, прогонувајќи го криминалот, законот ќе го спроведувам на човечки и соодветен начин, без страф, протекции и без лоша намера, никогаш не користејќи сила или насилство, не допуштајќи да бидам подкупен. Свесен сум дека само јас сум одговорен за стандардите на моето професионално работење. И затоа ќе искористам секоја разумна прилика да го збогатам и подигнам рамништето на моето знаење и стручност. Никогаш нема да постапувам наметливо или да дозволам моите лични чувства пред
предрасуди, политички убедувања и стремежи на омразата или пријателството да влијат на донесувањето на моите одлуки. Мојата професија ја сваќам како символ на доверба која ми ја укажуваат граѓаните. Соочен со опасности, омаловажување или подсмев, ќе ја задржам од важноста, спокојството, ќе го развивам чувството на самоконтрола и секогаш ќе имам предвид грижата за другите. Непрекинато ќе тежнеам да придонесам во исполнување на овие цели и идеали, посветувајќи се на мојата одбрана професија полицаец. Овие цели и идеали, почитувани полицајци, се стремежот кон кој што тежнеат современите демократи и слободните граѓани на Европа, на Република Македонија. И вие и ние имаме одговорност пред себе и пред собствените деца за тоа каква иднина и каква држава градиме, кој пат ќе го избереме, патот кон насилството и стравот, беззаконието и подаништвото, или пак ќе го избереме патот кон миролюбивоста, професионализмот, праведноста и мирот. Тоа е патот на безусловниот патриотизам, поплочен со искушенијата во периодот на инсталирање на толку критикуваната политичка полиција. Драги полицајци, бидете доследни кон законот и професионалната етика. Бидете и чесни кон себе и кон народот на кого му служите и на кого му припаѓате. Благодарам.